Судбината понекогаш знае да си поигра со нашите животи. Но како велат, Господ ни дава толку колку што можеме. Во продолжение ќе ве запознаеме со една животна приказна на еден човек кој што дојде да ни ја раскаже нас овде, со причина да ви собратим токму вас. Се работи за Стево Талески од Крушево. Ќе ви посакам добро дојдовте во Скопје и добро дојдовте во Слободен Печат. Добро е најде. Задоволство ми е што ете ќе се дружиме на овој начин, задоволство ми е што ќе можеме да споделиме на тешка животна приказна со нашите гледачи. Вие се наоѓате во инвалидска количка. Ајде да започнеме од таму. Како се најдовте во оваа состојба? 2015 година, се може ќе кажам, денот беше петок 13. Страшна болка во задниот дел на грбот. Не многу јака, ама средна болка. Интервенција одма на болница. Диазепам и кетонали едно друго и подпомина болката. После пладне, пак исто болка и одма ми се одзеде десната нога. Директно прилеп. Прилеп, мисля дека е мозочен удар. 24 сати ме држа таму. Видоја дека не е нешто како што треба. Скопје. Скопје испитување, една недела. И установија дека е акутен трансвензарлен миелитис диагнозата. Две недели примав плазмофарези, тоа е чистење на крвта. Даде Господ се повлече во спалението и после две недели борба Скопје на болница ми олеста. Од тука директно Козлена, физикална. Една година физикална, секој втор месец, после дома, исто така. Продолжувате со вежбите? Да, со физикални. И за две години што се постигна успех, така и остана. Значи, од 2015, од 2017 година натаму останувате во таа состојба, да. Од тогаш наваму. Предпоставувам дека ви представувало голем проблем со оглед на тоа што сте од Крушево. Тоа е 3 часа патување до Скопје, доаѓањето на вака за на лекар. Предпоставувам представувало и потешкотија и физички, но воедно и финансиски. Престанавте за тоа да доаѓате во Скопје, тоа ми е прашањето. Престанав да дојдам за ради короната. Тоа пред 3 години кога почна и прекинавме, немаше услови да си иди. И уште пред да почне короната ми кажа дека Скопје нема ефект да идам. Што се случи, што се оштети во телото, нема поравување. Го примив тоа се. Еден ден мора да се соочиш дека нема поравување појќе од тоа што беше. Но чувствувавте некаква промена и вие подобрување лично кога одевте на физикално? Па многу полесно ми беше. Полесно се движиш. Друго е исто како фудбалерот чој прави тренинзи, така и јас физикално. Да. Ама со короната се прекина физикалната и се здебели, потешко се движиш. И тоа е тоа, веќе е 8 години. Живеете Живееме вак. Имате 53 години. Да. Пред да ви се случи да незгода, ќе кажам, и покрај тоа што не знаете која е причината. Вие не знаете што се случило всушност, која е причината за да дојдете до ваква состојба. Не е јасно. Сте биле вработен човек? Работев приватно, како градежен работник. И
во зима, се знае, кај што живееме Крушево, нема многу работа. Градежништво, пролет, лето, есен работиш, зима, одмараш, тоа. А од што ми се случи, како ми се случи, се дали е двоспалење на нервниот систем, дали стрес, голем настин, точно не може никој да каже. Не е утврдено која е причината за оваа состојба. Околу финансискиот дел ме интересира, бидејќи сега сте невработено лице, од тогаш наваму, вие како екзистирате, на кој начин екзистира вашето семејство? Прима мобилност и нега, 15.000 денари, тоа е се. Други примања нема. Немате затоа што и вашата сопруга е невработена, така? Да, исто така. И та има проблеми со кичмата, не може да работи на држава. И тоа е што да правим. И сега доаѓаме до вистинскиот момент, зошто сте вие овде. Не случајно ги имаме овие прекрасни украси. Да. Ова се икони кои што вие ги изработувате. Господ ви дал голема дарба. Како ја откривте оваа дарба? Како откривте дека знаете да изработувате вакви ракотворби? Па кога почна короната, реков мора да се бара некоја за анимација. Не се доседува дома, затворени, не смеевме да излагаме. А Крушево е навистина инспиративно да. Место. И горе, на горниот дел од градот, кај зерото, се праеше патот. Почна да носат тампони, камчиња. И таму се шетам секој ден. И кој еден ден на патот многу бе камчиња. Ја реков ќе си соберам. И на YouTube, на интернет гледаш едно друго. Ај реков ќе почнам нешто да правам. Прво што направив беше едно црквиче. После гледаш друго, па реков и ова да почнам и едно по друго почне да се прат. Почнав да ги правам еве иконите што ги гледате. А претходно не правевте вакви изработки. Значи ова короната ве освести и ви покажа дека всушност вие сте многу креативен човек. Да, дали се случи спонтано или и самиот до негде не знам како, дали било за да биди да почнам со оваа работа. И една по едно веќе ми се наполна визбата. Таму вие работната просторија, имаме и видеа, ние таму изработуваме. Да, визба, подрум вие викат. Таму почнав да работам и веќе многу ми се собра, веќе нема кај да ги редам. И најголемиот проблем што и за тоа дојдов, ми треба возило, за да можам да ги продавам. А за да се набави такво возило, треба средства. Ако се може некако да се помогне, да се дојди до возило, за да можам да ги продавам производите. Да поясниме дека станува збор за адаптирано возило. Да. Може да се соберат средства, целта ви, но може и некој да, ако има, да ви даде такво возило, така? Да, ако може. Вие ги продавате овие и на тој начин сакат, нели на тој начин ни екзистирате, на тој начин собирате приход. Ќе им кажеме на нашите гледачи дека на Facebook можат да ве најдат Стево Талески, доколку ви се допаѓаат овие изработки, можат да си нарачаат. Така правите достава, на кој начин функционира тоа? Може, имам страница страницата се вика камчиња, природни камчиња од Крушево страницата. Како се викаше, точно се не ми текнува. Ке ја најдеме, ке ја најдеме. Тој што сака да ја најде, ке ја најде. Да. Е, сега, кажете ми, дали има интернет за овие изработки? Дали луѓето ви пишуваат? Има, како не, има. Само не можеш да ги праќаш преку карго, се кршат. Еве, видов ти едно, все се скрши, други носи. И директно е најубо да си дојди човек да го види и да си купи. Преку карго тешко. Затоа сакате вие лично да успеете. Да. И сега вашата идеја е всушност и не само што сакате да се проширите, сакате да се обидете. Вашата надежд не умира, значи сакате да се борите со животот на тој начин што... Абе, еден вид има
што се вика екзистенција за работка, а најубо е сам да си ја бркаш таа работа. Да имаш свое возило, сегде можеш охрид, струга, по манастирите, да. А друго е да молиш на секое пријател едно друго, ќе дојда, ќе ти помогнат, еве, на гумења за Илигден продавам, на преображение. Ама треба да молиш да дојди да ти помогне, а друго е вака сам, да си имаш возило. Клај си ги натре, кај сакаш, појди продаве. Вие се чувствувате дека можете самостојно, само да, ви е потребно тоа да возило. До сега сте побарали ли некаде помош? Не. Во Обштина во Крушево побарав помош за скутер. Тој електричен скутер и ми одобри Обштината од Крушево. И сега е страмота пак да барам. Не е, што се вика, згодно. И затоа се одлучив на... Да им се обратите на, на, да му се обратите на народот, на луѓето, да, на хуманите луѓе, да, на оние кои што се свесни, кои што... За никого тоа е мало. Да, Крушево е мала општината, нема толку средства да ти помогне. Еве, ми помогна, еднаш ми набавија скутер, мислам дека е добол. И сега не е пак, од пак да се обратиш да бараш од општината, од локалната. Друго е вака, што се вика да се обратиш до народот. Еве, преку овој разговор се обраќаме до народот. Да. Верувам дека постојат таму некаде хумани луѓе кои што ќе го слушнат, да, вашиот глас. Ќе ви се заблагодарам што бевте овде во Слободен печат. Благодарам за довербата што го одбравте нашиот медиум за да ја раскажете за прв пат пред јавноста вашата животна, тешка животна судбина. Искрено се надавам дека ќе успееме да помогнеме. Нашите гледачи имаат можност и прилика одблизу да ги видат вашите изработки. Секој може да си нарачи на тој начин да помогне. И секако преку овие видеа кои што вие ни ги испративте од вашиот дом, да погледнат на кој начин вие ги изработувате и како изгледа вашата визба, што ја нарековте полна со овие рачни изработки, религиозни рачни изработки. Ви благодарам многу, господин Стево. Фала и на вас. Се надевам дека ќе ми излезете во сусрет. Почитувани, вие ве поканувам да останете и понатаму со Слободен печат.